Струмица денеска бележи рекорден број на новорегистрирани случаи на COVID-19 во Струмица. Изминатите 24 часа има нови 44 случаи. Голем број случаи има и во Гевгелија, 18, додека во останатите градови од југоистокот, бројката на нови случаи на COVID-19 е едноцифрена. Четворица во Радовиш и тројца во Гевгелија. Во статистиките на Министерството за здравство има 15 оздравени пациенти од Струмица, 2 од Радовиш и 1 од Гевгелија. Досега во земјата се направени вкупно 203.779 тестирања на COVID-19. Нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 20.163. Бројката на оздравени пациенти е 16.009, на починати е 781, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3.373.